Здраво на сите и добре дојдовте на мојот канал. Ова ќе биде најверојатно предпоследното видео за оваа година. На почетокот некако посакував и си замислував дека ќе успеам да снимам многу повеќе видеа, меѓутоа снимив толку колку што можев. Ако ви се допаѓаат видеата што ги снимам и она што го правам, стиснете subscribe на YouTube каналот за да може да секојаш да кога ќе има ново видео да го следите. Може да ме најдете како читачот и на Facebook и на Instagram. Ако ви се допаѓаат моите видеа, споделете ги со вашите пријатели и поканете ги да ме заследат и едноставно да ја шириме љубовта за добрите книги, за добрата литература. Она што со сигурност ќе го направам пред крајот на годинава, ќе направам едно видео со топ 10 или топ листа на најдобри 10 книги што ги прочитав оваа година. Што ги прочитав, а не што ги препрочитав, затоа што некои морав и да ги препрочитувам годинава. Очекувајте го, тоа ќе биде интересно, ќе има интересни препораки. Во ова видео ќе зборувам за еден роман од локалната книжевна сцена, а тоа е Денот на црвото од Симона Јовановска. Во последно време баш и не читав македонски романи, македонски писатели и писателки. Овој роман го прочитав и сметав дека заслужува да кажам, да ги споделам моите впечатоци во врска со романот со вас. Симона Јовановска, всушност овој е прв роман, таа има издадено една збирка раскази во издание на Или 2015 година, се вика збирката Ги најдов од длабокото. И оваа книга, овој роман кој што издаде за година во издание на Или исто така, расказите не сум ги читал, знам дека тоа е примерно нејзина специјалност, пишува раскази. Гледав едно интервју на Facebook и таа зборува дека има учествувано на повеќе конкурси, има добиено и некои награди, значи расказите навистина и лежат, меѓутоа и романот мислам дека завршила добра работа и со овој роман. Кога сме веќе кај расказите, кратките раскази и како функционира, каков е форматот на овој роман, каква е концепцијата на овој роман, не е многу далеку од кратките раскази, затоа што на некој начин ова може да се гледа како збирка на случки, на сцени, на настани кои што би можело до некаде да функционираат како засебни кратки раскази, меѓутоа се има една нишка која ги поврзува и се поврзани едни со други. Почнува романот со, на некој начин има првите две поглавја и самиот крај имаат некаков си басновиден квалитет и почнува првиот расказ или првото поглавје, не расказ, почнува со една многу откачена сцена во која што се опишува еден црв и светот на црвите и како еден црв излегува на површината. И многу откачено, многу лудо, многу интересно раскажано, за да потоа во следното поглавје се надоврзе приказната за чавката, за да после од приказната на чавката се влеземе во светот на луѓето. Меѓутоа секоја може да си претпоставите како иде, оди на почетокот црвот и подоцна се појавува чавката и може да претпоставите што ќе се случи. Меѓутоа сите тие сцени што одат една по друга или тие случки или тие има и животни приказни тука, меѓутоа фокусот секогаш е една случка, се поврзани, имаат допирна точка. Понатамо како што одеше книгата, на некој начин мислам дека јас барем ја изгубив таа нишка, меѓутоа тоа не го намали доживувањето на тие приказни. Значи внатре гледаме сцени кои што се поврзани една со друга, и во кои гледаме разни ликови, многу откачени, многу живи ликови. Например, 2-3 овака што ќе ми дојдат на први на памет, има еден тип кој што многу личи на Џон Ленон и сите го препознаваат, тоа е голем фан на Beatles, се собира со другарите и дискутираат за Beatles и треба и денот кога се случува таа случка е кога се обележува 51 година од The Abbey Road, албумот, издавањето на позната плоча кај што поминуваат на пешачки Beatles и треба да направат реконструкција на тоа и тоа е возбудено околу тоа. Во меѓувреме работи во погребалното предпријатие на татко му, значи има една таква приказна, само да ќе ви представам неколку такви приказни кои што не се поврзани директно тука, меѓутоа колку се откачени. Има еден човек кој што живее со сопругата и со детето и е омаловажуван, е таков мирен човек кој што цело време и му годува на сите додека еден ден не му се споја джиците и не му пукне филмот и ќе видите што се случува тука.
сцена во која што една жена која што е смачено веќе сака да се самоуби, да се фрли од прозор и тоа ќе се случи, меѓутоа веќе во другото поглавје имаме друга приказна каде што некој од соседната зграда со собствена позадина, со собствена лична приказна ќе го види тоа и приказните се вкрстуваат. И така одат една по друга сите тие приказни до самиот крај. Да кажам неколку мисли за она што сметам дека е силната страна на овој роман. Знам дека во последно време тоа го спомнувам повеќе пати и можеби сум здодевен со тоа, меѓутоа многу ми е важен кога читам македонски романи, не општо романи, туку македонски романи, важен ми е јазикот. Не јазикот во смисла дали е литературен јазикот или дали има пишуване со сленг или не мислам на тоа. Туку мислам некојаш јазикот знае да биде премногу официјален, извештачен, неприроден кога читам домашни автори и многу ми значи кога јазикот е свеж, кога јазикот има своје течение, кога е јасен, кога едноставно комуницира со читателот, а не го обременува, не го прави да биде премногу церебрален. Мислам дека веројатно една од најсилните страни на овој роман е употребата на јазикот и има многу јасна мисла, силна, интензивна, свежа мисла во раскажувањето на Симона, на моменти преинтензивно, на моменти се чита силната страна, што има страшни метафори, на моменти се чита романот како поезија во проза, што може да биде, тоа е меч со две острици, затоа што може да биде многу убава работа, многу силна работа, да го збогати романот, меѓутоа може и да го направи премногу тежок за примање романот. Така што Кенизе веројатно има одредена рамнотежа, меѓутоа на моменти знае да биде пресилно раскажувањето. Исто така брзината, интензитетот на моменти знаат да бидат онака in your face и да ве движи, да ве вози низ приказните со малку преголем интензитет и затоа тоа е веќе прашање на вкус. Има едно интересно прашање што само ќе го нафрлам сега, а можеби во засебно видео да зборувам за тоа. Прашањето е дали секој добар писател е и добар раскажувач. Може да звучи ова контрадикторно и нелогичко прашањето, меѓутоа јас тврдам дека не секој добар писател е и добар раскажувач на приказни. Затоа што не секогаш во романите има на класично раскажување, на линеарно раскажување, например, на приказна. Често во современата литература, во постмодернизмот особено, се експериментира со формата, со јазикот и така натаму. И кај некои писатели гледаме дека се многу вешти во изведување на таа форма, меѓутоа не секој е добар раскажувач на приказни. Океј, ова сега го оставаме, тука може да дебатираме за тоа и да го продлабочиме, можеби во друго видео. Меѓутоа, она што го приметувам дека кај Симона е силна на израз, силна на зборови, меѓутоа можеби самото раскажување како целина зборувам сега, можеби малку е послабата страна во овој роман. Иако секоја тие приказни засебни приказни кои што нели се спојуваат се многу интензивно, многу вешто раскажано, значи повторно со метафори, значи свежо раскажување кое што на вистина ми се допадна. Како што кажав, романот има циклична форма, почнува со црвот, па чавката, па луѓето, на крај се враќа кај чавката, да заврши со црвот и тоа е многу јасно забележливо и на некој начин како да беше метафора за самиот живот, со тоа што не метафора за постојаното повторно раѓање или за некој круг, мислам самсара е тоа во индиската филозофија, тој круг на повторно враќање и раѓање, туку повеќе во смисла на еден животен циклус доаѓаме, нели почнува приказната со земјата, па потоа ја имаме чавката како представник, да речеме, на небото, и потоа најголемиот дел од приказната е во светот на луѓето, на самата земја, за да се заврши со чавката и да се врати назад во земјата. И тука ме потсети од земја, малку он ме потсети на од земја сме се родиле, во земја се враќаме и тој е животен пат на човекот. Романот е интензивен, како што кажав, на крајот завршува со црво, на крајот сепак не завршува баш оптимистички, можеби Симона нема да се сложи со мене, меѓутоа мислам дека
повеќе неутрално или нема да кажем дека завршува песимистички, меѓутоа на крајот сепак црвот го има последниот збор, и црвот е онака као представен како стрпливо суштество кој што се живее таму и луѓето се раѓаат и умираат, меѓутоа црвот си е постојано или црвите си се постојано во подземјата да си ја завршат на крај работата и да си на некој начин си обстојуваат постојано. Океј, тоа беше мојот впечаток за самиот крај на романот. Значи, како што сватив, идејата е дека сите овие настани се случуваат во еден ден, иако се повеќето поврзани, можеби постои нишкани сите овие поглавја, кои што јас не можев да најдам, мислам дека на моменти беше испрекината, меѓутоа како целина можеби можело подобро да се изведе, поинаку да изгледа целото искуство. Ова треба се случки што се случуваат во изден и се повеќето од нив обични луѓе кои што претпоставувам јас ја доживав, немаме место кај што се случува романот, јас си го доживав дека се случува во Англија и беше интересно, контекстот е англиски, а репликите и диалозите звучат сосема македонски во смисла на нашиот жаргон, современ македонски жаргон или сленки. Тоа беше многу интересна игра. Така што тука на крајот пишува дека ова се животни приказни или ситуации на луѓе кои што сакаат да побегнат од обкружувањето или од некаква ситуација или состојба во која што се чувствуваат заробени, и тоа претпоставам дека функционира до некаде. Прашањето е дали ви го препорачувам овој роман и дали вреди да се прочита. Ако барате некоја си, повторно ќе кажам, ако да доживеете да се задлабочите во некоја приказна со која што ќе останете подолго време и ќе емоционално ќе ве трогне или не знам што, тогаш веројатно овој роман нема да ви се допадне. Меѓутоа, ако барате нешто интересно, нешто занимливо, нешто свежо, нешто возбудливо, тогаш мислам дека ќе ви се допадне Денот на црвот и треба да дефинитивно да го прочитате. Така што некојаш се работи, некојаш е прашање на вкус, меѓутоа мене ме изненади, иако реков дека можеби како целина не функционира, дека можеби можел да се доработи уште малку овој роман, мислам дека како искуство е нешто доста фино и ви го препорачувам да го прочитате. Океј, значи толку од мене за овој роман. Чекајте го последното видео за годинава со најдобрите книги за оваа година. Држете се и се гледаме наскоро. Чао!